За само два дена во Тетово и Тетовско се регистрирани 125 нови случаи на ковид-19, така што бројката на активни случаи достигна речиси 300. Состојбата станува сериозна, сѐ повеќе лица бараат медицинска помош во клиничката болница. Во моментов се хоспитализирани 36 пациенти. Имаме и нови случаеви, значи ново заразени пациенти, значи секој ден имаме исто голем број, така да во моментот имаме 36 хоспитализирани пациенти, од нив 31 се на кислородна поддршка. Имаме 31, имаме 37 години и другите се над 65 години. Сите се нормално со хронични болести, плучни, срцеви, значи нема без коморбидитети, али имаме и помлади, значи со обезитет, со зголемена телесна тежина. А од овие пациенти имаме четири пациенти, значи вакцинирани само со прва доза, додека двајца пациенти се со две дози вакцинирани. Пациентите брзо развиваат клиничка слика. Кај најголем дел од нив преовладуваат респираторни симптоми. Пациентите се јавуваат за неколку дена, значи тие што се хронични се хоспитализираат од кога е потврден или па за неколку дена се манифестира болести, така да се тестираат па одма позитивни и се почнуваат со медикаментозно лечење во болница. 90% иде со респираторни симптоми, кашлање, температура, болки у гради, мускули, значи не е баш. И затоа има диференцијална дијагностика. У болници се прават и параметрите кои што дават, го типизираат некако коронавирусот, во разлика со стомачните или овие респираторни вирусни сезонски што ги имавме. Така да, тоа све може само болница да се направи за да се диференцира. Од епидемиолошката служба при Центарот за јавно здравје велат дека од град со спорадично ширење, сега Тетово има широка распространета трансмисија на болеста. Како причини ги посочуваат семејните веселби и свадбите и непочитувањето на мерките и протоколите.